Дали основното училиште во Скопската општина Ѓорче Петров ќе повлече ново во разделувањето на телефоните од учениците за време на наставата, останува да се види. Меѓутоа дека мерката е за поздравување буквално од сите чинители е повеќе од потребно и јасно. Секако, доколку сакаме здрави напредни генерации кои на тој начин ќе сватат дека овие модерни апарати не се само скапа играчка во нивните раце, туку средство кое може и треба да се користи по потреба, во соодветно време и на соодветно место. Проблемот веројатно нема да се реши преку ноќ, но процесот не мора да трае со години и не потребно да се губи драгоцено време. За граѓаните на Кочани е од исклучителна важност како на ваквата можност ќе реагираат овдешните училишта. Најголем број од родителите сигурно ќе го поздрават учењето на час без мобилни телефони в рака или џеп, иако има и такви кои сакаат нивното галениче да им е достапно во секој момент. Просветните работници исто така сакаат да учат деца без деконцентрација од телефони. А мобилните телефони како алатка, да речам, во наставата не се задолжителни. И ние честопати на родителите им потенцираме дека всушност децата не треба да доаѓаат со мобилните во училиште. Меѓутоа нивно барање е дека тие сакаат да бидат на линк со детето и дека им е тоа неопходно. Ние го почитуваме тоа и учениците сепак доаѓаат во поголем број со мобилни телефони, имаме и склучоци, што ќе кажем од пракса. Значи, родителот смета дека детето не треба да носи мобилен телефон. А што се однесува до тоа да можат да користат одредени мрежни услуги, значи, ние сме заштитени како училиште, меѓутоа, не можам да речам дека не постои злоупотреба и од такова природа. Сме имале случаеви да има исто некоректно користење на тој мобилен телефон за време на час, меѓутоа со одредена процедура ние сепак ги освестуваме и учениците и родителите дека тоа не е начин. Од причина што мобилниот телефон како средство на детето премногу го одзема вниманието додека е на настава. Значи, знаеме како се со тие мрежи, значи тие постојано се на линк со некој. И сега вниманието кога на едно дете на настава е лоцирано на тоа дали некој ми напишал нешто, значи самите сме свесни колку е тоа ризик во поглед на она дека детето всушност има поделено внимание и внимава дали некој ќе му звони, нешто ќе му каже и ја следи наставата. А учениците на кои реално им е тешко да се развијат од мобилните се со подвоени мислења, но секако би прифатиле вака одлука на наставниците? Не. Па не треба се користи во училиштето. Затоа што ќе ми го одлече вниманието. Не, затоа што не треба да се користи. Па затоа што ни го привлекува вниманието и не можеме да седеме на настава. Техничкото прашање како ќе се реши чувањето на мобилни телефони може да биде иновативно и слободно решение на секое училиште на кое би можело да му се додаде соодветна креативност.